Според информациите, коските на Гоце Делчев биле пренесени во ковчег 1946 година. Ковчегот бил изработен од орево дрво. На ковчегот биле резбарени различни мотиви, а главниот мотив бил карактерот на Гоце Делчев со лавов венец. Грбовите на Македонија и Југославија во тоа време биле претставени на ковчегот. Оваа е фотографија од Софија, при испраќањето на коските на Гоце Делчев за Скопје, Македонија. На долниот дел од сликата се гледа текстот на кој пишува: Во текот на изминатата недела, од Софија беа испратени коските на големиот македонски револуционер Гоце Делчев, кои што од сега натаму ќе почиваат во Скопје, престолнината на земјата за која тој го даде животот. През последната седмица костите на великия македонски революционер Гоце Делчев, който сега ще почива в Скопие, бяха изпратени от София, столицата на страната, за която той даде живота си. This is a photo from Sofia, sending Delchev's bones to Skopje, Macedonia. The bottom of the image shows the text that reads: Over the past week, the bones of the great Macedonian revolutionary Gotse Delchev, who will now rest in Skopje, were sent from Sofia, the country's capital, for which he gave his life.